Ово за луканта трябва да офърлам. Ядев пред 3 дена, ядев, па да офърлам трябва. Покрай неговата болест, која му го отижнува живота, 30-годишниот Стефан Иванович, кој има церебрална парализа, води уште една битка. Војува со неизвестноста и суровиот начин на преживување. Темнината во неговиот дом дополнително му го комплицира животот. Струјата му е исклучена поради неплатен долг од околу 4000 евра. Несигурно и нестабилно се движи ни животот. Гладен преживува со околу 4000 денари кои ги добива од Центарот за социјални работи како туѓа нега. Од неодамна живее сам неговата мајка, која имала гангрена на прстите и била згрижена во гериатрија, починала пред неколку недели. Тој ги моли институциите да му дадат еднократна помош и негови надеж. Верува во човечноста и добрите дела на луѓето, дека ќе го извлечат од дното во кое што се наоѓа. Стефан задоцнил да ги обнови документите за туѓа помош. И во вистинска смисла на зборот гладува, а здравствената состојба му се влошува. Да ми се пушти струјата, број 1, број 2. Јадење, да имам, значи, да пијам нешто и овака гладом, моментално сум празен, ете. Немам ништо за јадење. Да. И во тешка состојба живам, станот е катастрофа, хигиена, не можам да исправам ништо без струја. Ако ми е тоа црно, значи, јас сум со тоа црно, во црно сум завиен, барем да ми е возможи државата нешто да имам. И соседите колку што можат му помагаат, но велат дека не можат да му ја дадат потребната поддршка. Тоа малку не е хуманно да му извадат саат, искористија тоа што бил он на бање и му ги извади струјамерот. Се остана детето плачејќи. Стефан, кој боледува од церебрална парализа, има спазми на долните екстремитети и отежното одење верува дека ќе се исправи пред сите предизвици што му ги носи животот. Вели дека во неговото срце со години тлее искра надеж дека ќе замина на операција во Русија, со што неговото секојдневие ќе добие поинаков тек, а животот поубава димензија. Меѓувреме чека помош од институциите и верува дека хуманите дела на граѓаните ќе му помогнат да ги преброди овие тешки денови за него. Од Центарот за социјални работи, кој ги контактиравме, велат дека се запознаени со случајот, но повеќе информации ќе добиеме во текот на наредната недела.